Продолжуваме со реконструкциите, со реконструкција на улиците на територија на општина Карпош. Овој пат се наоѓаме во урбаната заедница Влаа 1, каде што целиот овој кварт вршиме реконструкција на улиците. Тоа се пет улици со вкупна вредност од некаде 9 милиони денари. Пред се улицата Франц Месеснел, Франц Розман, Блаже Беринчето, Езерци, Ринхини и Гари. Денеска се реконструира улицата Езерци, останува само уште Ринхини и Франц Розман да се реконструира, сите останати се готови улици. И ако се има во предвид дека претходно е направен крак од улицата Петар Чаулев, тоа значи дека за сите овие отприлика 170 семејства кои што живеат во овој дел на урбаната заедница Влаа 1 имаат комплетно нови улици, односно овие улици се реконструираат за прв пат после 1964 година. Ако се има во предвид исто така дека е извршена реконструкција на подземните инсталации, поставени се нови кандилабри, со тоа практично овој дел од Влаа 1 ја подготвуваме за наредните 30 години. Дали сте задоволни од животот во општина Карпош, дали сте задоволни од тоа што општината прави за вас граѓаните? Презадоволни. Презадоволни. Поготово Стевче, јас сега му реков, ќе добиеш Нобелова награда. Едини градоначалник кој успешно го чува Карпош. Колку години живеете во Влаја? Па во Влаја сум тука од 90-та година. Задоволни сте од животот тука, од она што општината го прави за вас жителите? Да, задоволен ми се сите, мислам, лично моето семејство. Со иницијатива на градоначалникот Стече Јакимовски, во Влаја се направи многу, многу голема работа. Што конкретно се направи во Влаја? Па, што конкретно, осветлението се поправи, се ставија нови сијалици, нови бандери, се асфалтираат улиците, канализацијата се обнови, телекомуникациските мрежи се направија. Мислам, градоначалникот Стевче Јакимовски направи многу за Влаја.